Сите знаеме по некоја работничка приказна, за лошите работни услови, малите и нередовни плати, ризиците по животот и здравјето, несигурноста на работното место, стравот од лесна заменливост што ги натерал многумина во борбата за екзистенција да го прифатат неприфатливото. Излезот може да се најде само преку самоорганизирање на работната сила и преку посилен ангажман на институциите за заштита на трудот. Пристојното работно место не може да биде прашање на лотарија, мора да биде човеково право. Работниците во трудоинтензивните дејности и уште некои одредени сектори работат под стрес. Значи работат под стрес дека ќе го изгубат своето работно место и дека не можат да го преживеат месецот што следи и дека немаат пари да бодат судски ручишта кои што траат многу долго и чинат многу. Постојаните и неказнети прекршувања на работничките права го одбележаа периодот што го нарекуваме транзиција, премин од еден систем во друг. Фактот дека тие се уште траат, не тера да зборуваме за вечна транзиција, постојан премин со непрекинат лов во матно во кој правилата и важат и не важат, како кај Шродингер. Законската рамка и во Австрија, и во Швајцарија, и во Македонија обезбедува еднакви услови и права за сите вработени. Тука не би поставил некои крупни разлики. Меѓутоа, проблемот е во имплементација на законот. По 7 години професионален престој во Австрија како дел од Инвест Македонија, средби со австријски и со македонски стопанственици, работници, доселеници, Филип Нелковски излекува едноставен заклучок. Тоа што кај нас постои формално, на само 800 км северо-западно од нас функционира во реалноста. Не е безпрекорно, има случаи на прекршувања и дискриминација, но има и една клучна разлика. Луѓето се охрабруваат напротив да ги пријават тие случаи доколку ги има. Едноставно, свеста на работодавците е различна од свеста на работодавците кај нас. Свеста и перцепцијата се дежурни виновници за многу наши проблеми. Штета што не можеме да ги уапсиме и да ги казниме. Но свеста е производ на реалните услови во кои што се развива. Едно е да се зборува за инциденти со дискриминација врз работниците и со прекршување на нивните права. Сосема друго е кога тие појави стануваат основно градиво на системот. Такви не стануваат поради свеста, туку поради феноменот наречен овозможувачки околности. Вие треба да имате огромна храброст и да немате страф од законите и институциите, а за да кажете дека еден работник сам си го подпишал спогодбениот отказ. А работници сведочија дека воопшто не ставиле никаков подпис. Од секогаш е јасно каде лежи најголемиот проблем со непочитувањето на работничките права. Онаму каде што заменливоста е најголема поради ниската потреба од квалификации и поради заситеноста на пазарот создадена од децениите на голема невработеност. Тоа се ретки гранки кај што нема заменливост на работниците, таму каде што се дефицитарни, тоа е IT секторот. И можам да кажам, тоа е еден од ретките сектори кои што нема заменливост на работниците. Но во другите гранки, обично каде што има и поготово во сензитивните гранки, во трудоинтензивните дејности е многу голема таа појава. Тука се чевларската дејност, тука е текстилната дејност, но и има заменливост, може да има и заменливост во делот на јавниот сектор. Од време на време некој ќе рече, директно или индиректно, кој им е виновен што не станале IT инженери, туку шивачи, градежници, чистачи. Или ќе образложи дека не може да има повисок стандард ако квалитетот на кадарот остане низок. Се додека има ваква структура стопанство со ниска технологија, со ниска додатна вредност, не може да направиме голем исчекор во порастот на платите и на стандардот на луѓето.
затоа што една софистирана машина, да речеме, која вреди милион евра, може да замени 100 работника и нормално да управува само еден од двајца луѓе. А додека ако немате пари милион евра да направите таква машина, купите 100 машини по 1000 евра, 100.000 евра, нормално да имате ниска продуктивност, ниски плати и низок стандард на граѓаните. Она што често се заборава е дека додека машините не станат подостапни и не ги заменат луѓето целосно, некој ќе мора да ги извршува и овие професии. Не само за луѓето да имаат вработување, туку затоа што нивните услуги ни се потребни на сите нас. During the pandemic it turned out that those industries as textile, construction and also food processing and agriculture locate branches in Austria. These workers are relevant for the system and during the pandemic kept the whole system running. But the situation is that there is actually a high demand for workers in this sector. But the pay is very low and the working conditions are sometimes precarious. And therefore these workers are not replaceable, but they are under a very high pressure. Помала невработеността, тогаш брзата на трудот е постабилна, тогаш поредко се наоѓаат квалификувани работници, но очигледно еве немаме среќа ни како држава ни како работници во овој период да го поминеме тој момент и да дојдеме до една невработеност под 10%, каде што само по себе би требало да исчезне таа заменливост на работниците во државата. Пазарната логика од секогаш била едноставна. Работните места се посигурни кога нема доволно слободни работници на пазарот на трудот. Историската логика пак кажува нешто сосема друго. 40-часовната работна недела, осигурувањето, зголемувањето на безбедноста, заштитата од неоправдано отпуштање, сите тие биле изборени со самоорганизирање и со отпор, а потоа заштитени со закони. По правило, надмоќта на пазарот на трудот секогаш била на страната на собствениците на бизниси. За да се заштити екзистенцијата и достоинството на работниците, воведен е концептот на работнички права. Тие се регулираат со закони и со правила, како и со колективни договори, а се заштитуваат со институции. Нашите институции тврдат дека законите штитат од лесната заменливост на работниот кадар и не дискриминираат, без разлика дали станува збор за повисоко или пониско квалификуван кадар. Исти се условите во законот. Работодавачот може да го откаже договорот за вработување, само на начин и под услови утврдени со закон и колективен договор и само во случај на основа на причина за отказот. Отказот на работникот кој директно или индиректно ќе го стави во положба на да биде исто дискриминиран, се ништовно. Доаѓаме до уште една ситуација во која сите делови се поставени како што треба, но не функционираат. И повторно се обидуваме да утврдиме дали е постара кокошката или јајцето. За жал, на ниво на компанија се уште имаме малку колективни договори, што значи дека не постои диалог или воопшто не постои, да речеме, организирана синдикална организација за да може работодавачот и таа синдикална организација заеднички да седнат и разговарат. Проблемот на тоа колку се почитуваат тие партнери меѓу себе, колку имаат разбирање за туѓите проблеми и колку се спремни да прават компромиси, резултира со тоа колку имаме ние колективни договори активни во Македонија. Да, имаме проблем и до лесно уценување на работниците, лесно заплашување на работниците и лесно кршење на работничките права, а работниците од другата страна па не можат да се организираат во синдикати. Едноставно им е страв да се организираат, да го изгубат своето работно место, затоа што сите имаме фамилија, тоа е основен извор на екзистенција на тие сиромашни работници кои што имаат нели во месецот и режиски трошоци треба да платат, па имаат и некои ситни кредити и можат да навлезат во големи проблеми. Има ли формула за излез од маѓепсаниот круг? Секогаш има. Само треба да погледнеме наоколу и да видиме што прават другите кои што не се во тој круг.
In Austria, we have a specific situation because all employers in a sector, regardless how many employees, workers they have, or what size they have, they all have to be a member of the employers' association. So, and this means, as a result, that each employer has to apply a collective agreement. So, if in a certain sector there is a collective agreement concluded, all employers they have to apply this collective agreement, and therefore the coverage rate in Austria of collective agreements is very high. So more than 98% of all employees and workers are actually covered by collective agreement. Синдикатот ПРОГ е еден од најголемите во Австрија, со 235.000 членови и ги покрива индустриите за хемиски производи, хартија, стакло, масло, земјоделски производи, привремена работа, текстил, рударство, електрика и електроника, нафта и газ, енергија, луксузни стоки, кожа, метал, исхрана и други. Како постигнале 98% покриеност, склучуваат по 140 договори годишно и активно го следат почитувањето. Социјалниот диалог е силен и државата ретко кога има потреба да интервенира, но секогаш е подготвена ако треба да се вклучи. During this pandemic, the social partners, employers, trade unions and government representatives, authorities, they negotiated the short time work schemes. This is very important now during the crisis to avoid higher unemployment. Што имаат големи и силни синдикати, во Австрија имаат издруженија што ги штитат правата на сезонските работници што доаѓаат да работат од Балканот или од Источна Европа. The migrant workers, they are more under pressure and sometimes they feel helpless and they don't know that they get the support of the Austrian national organizations. Замислете, одите далеку од дома за да берете плодови, да работите на градилиште или да помогнете во туристичката сезона и може да ве пречекаат луѓето како Кордула Фоч од организацијата Сезионери. Ќе ве подучат какви права имате, што смее и што не смее да бара од вас работодавачот. One important part is to inform people about their rights, so we are going to the fields, going to the greenhouses and distribute material in the different languages that people speak, so we have information material about the rights, like it's a very basic thing, but just to make them know, and then they also have a contact there so they can call if they are in trouble in their native language. Не го прават тоа само од добротворни причини. Со помагањето на незаштитените работници од надвор, тие ги штитат и интересите на австриското општество и на австриската работничка класа. To do something against the downward spiral of negative competition among workers, like, because if I know that there are always workers who do things under worse conditions, it's hard to keep the standard up in general. Ова не е појава што ги засега само сезонските работници. Една од многуте категории македонски селеници во Австрија се квалификуваните луѓе што заминале за подобри можности во иднина по цена на полоши услови денес. Тоа може да донесе штета и на двете држави, оценува Ѓорѓи Филипов, долгогодишен македонски дипломат во повеќе европски земји, денес стопанственик во Виена. Се образувале во Македонија, во задниф е вложено наши средства таму да се образуваат, почнале да работат, стекнале првите искуства и доаѓаат овде веќе како со соодветно искуство почнуваат одново да работат. За малку пониска плата од што би ја примале да биле овде завршени, да биле австрици,
се уште не го познаваат јазикот, најчесто зборуваат само англиски и тој период на адаптирање трае од 3, би рекол, до 5 години. За висока реализација на работничките права се потребни работници што си ги знаат правата, организации способни да се борат за нивното остварување и институции подготвени да ги заштитат. Сето тоа заедно, бидејќи одвоено елементите не можат да ја дадат истата вредност. Еден елемент имаме – свест кај работниците. Австрийските искуства не учат дека состојбата со работничките права не може да стои во место. Ако нема силни ангажмани за тие да се подобруваат, се активира надолната спирала во која постојано има работници што би прифатиле полоши и полоши услови, работодавачите би биле среќни со тоа, а властите би го игнорирале проблемот. Всушност тоа го имавме научено и самите од собствените искуства. Од осамостојувањето на нашата држава до ден денес, сметам дека синдикатите, институциите, властите скроз потврлија во заштитата на работничките права, подобрувањето на работните места, платите, зголемувањето на платите и слично. Значи, вие имавте 30 години дискриминирана група на работници и на граѓани. Тоа ви кажува дека историски гледано работите се влошувале на место да се подобруваат. Заменливоста на работниците, посебно на пониско квалификуваните работни места, е клучен овозможувачки фактор за нарушување на човековите права. Но додека сите трпеливо чекаме решение на овој проблем од државните институции, синдикатите и од другите чинители, се чини дека тој почна сам да се решава на најнеповолниот можен начин. Тешко може да се обезбеди доколку лесно се избрка работник, тешко може да се најде соодветна замена за работникот, затоа што се и дефицитарен. Како успеа и кадарот со пониски квалификации да стане дефицитарен, најдобро покажува примерот со текстилната индустрија. Без квалитетен развој и со сите аномалии што се појавија во неа, оваа гранка стана неатрактивна за помалата генерација. Според податоците на Гласен текстилец, во неа работат претежно жени од над 45 години. Имате малку помладо работоспособно население во овој сектор во Штип, меѓутоа колку поисточните толку старосната граница се зголемува. Така да со кого ќе го заменат кадарот? Решивме 30 години да не мрднеме од лом производство да произведуваме за земите од Европа, Англија, Америка, што ја знам. Не се обидовме парите што ги бараме од државата да ги пренамениме во нешто што ќе ни донесе нови работни места, поголема продуктивност со тоа што би се зголемиле платите, поголема вработливост на младо работоспособно население. Ние моментално од источниот регион кај што е најзастапена текстилната индустрија, ние само ги губиме младите. Младите не ја гледаат иднината во овој сектор. Ниту па иднината ја гледаат во источниот регион. Каде младите ја гледаат иднината покажуваат бројките, вели амбасадорот Филипов. Според податоците што почнал да ги собира уште како амбасадор во Австрија, за десетина години бројот на македонски државјани што живеат и работат во оваа европска земја се зголемил од 16.000 на 27.000. Тоа е навистина многу за една мала држава, како што сме ние. Колку ли се во Германија, колку ли се во Италија, колку се во Америка, во Канада и Австралија, иако е помал тој број, од сега е попопуларно да се доаѓа во, значи, Германија, Италија, Австрија, Велика Британија. Иселувањето е логичен чекор кога условите за работа и екзистенција дома не се доволно добри. Може би во одреден момент тоа ќе ги принуди работодавачите да понудат подобри услови за да ги задржат барем оние работници што останале во земјата. Но нема никаква известност дека тоа ќе се случи. Напротив, има фактори што може да влијат во спротивна насока. Иселувањето значи помалку работоспособно население, но и помалку потрошувачи во една земја, а со тоа и помала економска активност и осиромашување. Така проблемот што почнал во една производствена хала, со една задоцнета плата, со еден неоправдан отказ го заврте кругот и се враќа да го погоди целото општество. Дали личиме на Европската унија е прашање што по својата важност го наминува прашањето дали и кога ќе станеме членка на Европската унија. Тоа е прашање на можности и стандарди што овозможуваат подобар живот, на ангажманот на државните институции и на општеството во градењето подобро утре. Европа не треба да ја гледаме како символ на совршенство, туку како символ на желбата за усовршување, на желбата секој да ги ужива своите фундаментални права.